Добар ден. Јас сум Лилијана Димитровска и доаѓам од Основното училиште Крстен Мисирков од Скопје. За денес го одбрав предметот Техничко образование за 4-то одделение со наставна содржина текстил. Ајде да ја проследиме наставната содржина. Значи, гледаме на сликата разни видови на текстил, од материјали, ќебиња, материјали за спални соби и така натаму. Понатаму ќе се запознаеме со историјата на текстилот, со суровините за добивање на текстил, со иднината на текстилот, со видови на облека добиена од текстил. На оваа слика гледаме материјал изработен 5000 години пред нашата ера, кога се почетоците на изработка на текстил. Значи, ова е преисторијата на текстилот. На овој слайд ќе зборуваме за историјата на добивање текстил. Почетоците на индивидуална изработка на текстилот во домашни услови се негде пред 18 век, кога текстилот се изработувал во домашни услови на така наречен развој што го гледаме на оваа слика овде. Во средината на 18 век започнала машинската изработка, односно индустриската обработка на текстилот, што го гледаме на оваа слика овде. Текстилот тогаш се правел од свила, волна, лен, коноп и тие се суровините во тој период. Суровини за добивање на текстил. Суровините ги делиме на природни и на вештачки. Природни суровини за добивање на текстил се лен, што го гледаме на оваа слика, коноп, немаме слика за конопот, јута е оваа слика, волна е оваа слика, свила е оваа слика и памук е оваа слика. Најквалитетниот текстил се добива од памук. Одиме понатаму. Вештачки суровини за текстил. Вештачките суровини за добивање на текстил се најлон, еве го на оваа слика овде, и полиестер на оваа слика овде. Малце да се запознаеме за текстилот. Заедничко за природните и вештачките суровини е тоа што од нивните влакна се добива предиво. Предивото се претвара во тканина, а тканината потоа се бои или печати. Сето тоа се прави машински, тоест на индустријски начин. Текстилот е материјал кој се користи во секојдневниот живот. Еве на оваа слика гледаме современ начин на добивање на текстил на најсовремени машини. Сега ќе се запознаеме со готови производи од текстил. Еве гледаме овде мајци, марами, панталони, блузички, перници, опрема за спална соба, завеси, теписи, материјали за шиење на облека, детска облека, зимска облека за скијање, ќебиња, облека за секојдневна употреба, облека за војската и така натаму. Кој е текстилот на иднината? Текстилот на иднината е така наречен хай-тек текстил, кој што е отпорен на температура, оган или силни киселини. Такви видови од таков вид на текстил се изработени падобрани, униформи за војска, униформи за авијација, спортска облека, за автомобилски седишта. За текстил на иднината се смета и така наречениот текстил за слепи, на кој ќе има брајови ознаки за тоа каква боја е, како да се пере, како да се пегла, големина и друго, со што слепите лица ќе можат самите да си одберат за себе облека која што ја
обожуваат. Еве овде на сликата гледаме облека на иднината. На оваа слика облека за пожарникари, за медицински лица, за полиција и така натаму. И на оваа слика гледаме еден вид на облека кој што ја регулира температурата на телото, влагата и така натаму. Ова е спортска опрема на еднината, која што ќе им го олесни движењето на спортистите. Но ова е една јакна која што не пропушта никаква влага. Водата останува на површината и не се пива внатре во тканината. На оваа слика ни е прикажана иднина на облеката на пожарникарите, која што ги заштитува од разни видови киселини и оган. И овде ги гледаме на крајот облека за женски лица, односно фустани. Толку за денеска, ви благодарам на вниманието и се надевам дека ќе се видиме во некоја наредна емисија. Пријатно одгледање и убав ден.